Повеќе октани ја обиколи планетава, тргнувајќи од САД, Детройт, погоните на Форд, преку Женева, Монте Карло и Франкфурт, ја осетивме магијата на автомобилот. Од ексклузивните стори и интервјуата на првите луѓе на Мерцедес, Ферари и Порше, го видовме славното минато и блескавата иднина на автомобилскиот свет. You left me hanging from a thread we once swung from together. I lick my wounds, but I can't ever see them getting better. Something's gotta change. Things cannot stay the Покрај сопствениците на Ринспид и Висман, на мета на камерата на високи октани беа и Дитер Зече, првиот човек на Мерцедес, и Мартин Винтеркор, лидерот на групацијата Фолксваген. Ексклузивни интервјуа имавме со Јан Камерон, главниот дизајнер на Ролс-Ройс, и Адриан вон Хойдонг, креаторот на новиот лик на БМВ. Sorry, did not mean to. Специјално за високи октани изјави даваа Стефано Лај, маркетинг директорот на Ферари, потоа Губер Херман, еден од водечките луѓе во Форд, како и Герд Хилдербранд, шеф на дизајнерскиот тим на Мини. Heavy world. So good night, good night, good night, good night, good night. Како вистински професионалци, екипата на високи октани на своите патувања до големите светски автосаеми одеше со автомобил. Во овие три сезони на тркала до Париз, Франкфурт, Женева поминаа стотици илјади километри. Дури и во Детройт, САД, по слетувањето во Њу Йорк, пристигнаа со автомобил за да ви ги доловат најинтересните автомобилски збиднувања од новиот свет. Silent as we all tried so hard to remember the way it feels to be alive. Со автомобил стасавме и во Роуз, легендарната фабрика на Форд, од каде синиот овал ја започна моторизацијата на планетата. You make me think of someone wonderful, but I can't place her. I wake up every morning wishing one Во оваа трета сезона иновиравме повеќе рубрики. Убавици и ѕверови, каде што нашите перспективни модели со својата убавина се спротивставуваат на ѕверовите на четири тркала.